Љубителите на спортот во Кочани престојниот викенд ги очекува сиромашна понуда. Двете кочански фудбалски екипи играат во гости, што значи дека кога е во прашање најважната споредна работа на светот, возбудување ќе нема. ЖФК Кочани ќе гостува на топ гол од Битола во реванш надпревар од полуфиналето за Купот на Македонија. Првиот дуел во Кочани заврши со убедлива победа на актуелните освојувачи на Купот со 13:0. Од тие причини, возвратната средба е чиста формалност. Во вториот полуфинален дуел помеѓу Речица и Драгон, Скопјанки се сигурни фаворити, па на 21 мај се очекува големото финале помеѓу лидерот на табелата и актуелните шампионки. Осогова во недела му гостува на лидерот на табелата во третата фудбалска лига Исток, Беласица од Струмица. Кочанчани немаат илузии дека може да приредат било какво изненадување, особено поради тоа што поминатиот неделен пораз на Струмичани во Лозово, ситуацијата на табелата максимално се искомплицира. Шампионот на Истокот се решава во директен дуел помеѓу Плачковица и Беласица за десетина дена во Радовиќ. Во Виница, Слог 1934 ќе има тешка задача против екипата на Плачковица, која е решена да ги освои бодовите, за да ги задржи шансите за првото место.